Јавното претпријатие Пазари од Битола започна со реализација на уште една инвестиција, која што беше најавена во претходниот период. Во моментот се работи на подобрување на условите во новиот реонски пазар во Битола, а инвестицијата се состои од покривање на тезгите кои што се наменети за продажба на текстил, со што ќе се подобри функционирањето и изгледот на пазарот. Во тек е инвестиција која што претходно беше најавена за реонскиот, тоест горниот нов пазар во општина Битола, кој што се состои инвестиција од покривање на тезгите кои што се наоѓаат за продажба на текстил во горниот реонски пазар, а покрај тоа исто така се извршува санирање, тоест бојадисување на околниот бетонски ѕид во новиот пазар и на внатрешните пролази во реонскиот пазар. Со реализирањето на оваа инвестиција ќе се подобрат условите за работа како на пазарџиите, така и на граѓаните на Битола кои го посетуваат овој пазар. Претходно јавното претпријатие Пазари реализираше една капитална инвестиција во централниот градски пазар, каде беше извршено партерно уредување на површина од 800 метри квадратни, а исто така беа и заменети 50 стари дотраени тезги, набавени од јавното претпријатие. Сите овие инвестиции имаат за цел да овозможат подобри услови како за пазарџиите, така и за купувачите, информираат од јавното претпријатие Пазари.